Сакам да изјавам на ден 24.03.2019 година околу 12:20 часот, јас со моето возило Смарт и со мојот 12 годишен син бев сопрен од службено лице Александар Наков и кој ми побара сообраќајна и возачка дозвола. Јас го замолив. Поради мој работни односи не можев да ја регистрирам колата, ќе те замолам да не ме казниш. И он почна со мене агресивно и дрско да ми се понаша. Добро, ако сакаш да ме казниш, тогаш ќе звонам до еден мој пријател. Он не ми ни даде, не ми ни дозволи да се допремни на телефонот, ме удри со бокс пред мојот син и ми влечеше од мајцата. И во тој момент јас со страх избегав од него и звонев на 192. И им кажав, нападнат сум од службено лице, ударен сум со бокс и мојот син заплака, е многу уплашен. И они ме обратија вака: добро дечко, можеш да му вадиш лекарство и да го тужиш. Дали треба да дојдам доле? Не, ќе одеш прво во болница, ќе му вадиш лекарство, уверение, документација, па после ќе дојдеш овде, ќе дадеш изјава. Добро, и јас директно звонам на мојата сопруга, кој што живееме во Сењак, и во тој момент со мојот син, како што плакаше, јас го смирував, викам, немој сине, не се плаши, сега ќе средиме. И ја зедов другата кола која уредно ми е регистрирана БМВ и тргнав кон Радански пат, која мајка ми што живее на Черења Бања, за да ја земам и да одиме во болница. И во истиот момент се сретнав со истиот полицаец и неговиот колега. И сопреа пред мене со ниното возило. И јас застанав, што сакате, кажете ми. И они ми кажаа, дека бегаш. Јас им реков, јас не бегам, јас ве пријавив во полицијата. И како што разговаравме, самото возило негово, што не ја дигнал рачната, ми ја удираше колата и му реков, одека доле ми удари со бокс, па како може и сега да ми удараш колата? И он почна да ме влече и во тој момент, кога видеа луѓето дека сум оправо и они видеа дека колата, самото ниното возило ми ја удара мојата кола и почна да реагират, остави го детето, што сакаш од него? И он директно се зафана во пиштолот и еден куршум испука на воздух и ме се обрна на мене. И го перна на мене пиштолот, вика, сакаш ли да те убија? Јас му реков, ако си решил да ме убиеш, уби ме. Повели уби ме. И додека се расправавме со него, во тој момент дојде уште две полициски коли, за да ја смират целата ситуација.